вас. Имам особена чест и задоволство денес на три семейства от нашия град да доделим особени признания за най-убаво украсено Ловешкия двор. Како што знаете, во рамки на програмата за одбележување на новата година, сите оние пропартни манифестации кои што одеа во тој правец, Општина Охрид објави оглас за избор на најубаво успешен, најубаво украсен двор. На огласот имавме огромен интерес. Многу наши сограѓани беа заинтересирани да аплицираат на тој оглас, а воедно со нивните семејни куќи и дворови придонесува Охрид да изгледа онака прекрасно како што изгледаше за новогодишните празници. Градоначалникот со посебно решение формираше стручна комисија која што ги посети сите апликанти, ги разгледа нивните дворови и семејни куќи и донесе одлука три дворови на наши сограѓани да добијат награда во Општина Охрид, така што денес сите се со нас тука, имаме чест да им ги врачиме нивните заслужени награди. Јас ќе искористам приликата да се заблагодарам до нив и до сите они кои што учествуваа на огласот и до сите наши сограѓани кои што не учествуваа во изборот, а со личен пример придонесува градот Охрид да биде украсен и убаво и привлечно да изгледа за нашите празници. Со се тоа што локалната самоуправа го направи на овој план, секако заеднички дадовме една солидна слика во јавноста и гостите и охриѓани, верувам дека беа задоволни од тоа како Охрид изгледаше за новогодишните празници. Господин Спасски, ви благодарам. Јас не знам сега да повикам преседелката, ако сака збор да каже